Во време кога телефоните, таблетите и телевизорите се дел од секојдневието, се почесто се отвара прашањето како прекумерната употреба на екрани влијае врз најмладите. Особено кога станува збор за развојот на говорот. Директната комуникација со детето има незаменлива улога. Екранизацијата кај децата подразбира подолга изложеност на дигитални уреди, што може да го намали времето за разговор и интеракција во семејството. Екранизација представува прекумерна употреба на електронски уреди, тоа може да значи користење на таблет, телефон, телевизор, смарт часовници. Исто така, сведоци сме секојдневно во кафулиња, ресторани, каде што деца прекумерно користат телефон или таблет, родителите разговараат, па децата на некој начин да се смират, се даваат, односно се користат електронски уреди, телефон, таблет. Тоа исто така може негативно да влијае на детето, односно на психолошкиот развој, комуникацијата, децата не се вртат на сопственото име, не воспоставуваат контакт со очи и тоа може да има бројни последици понатаму во развојот на детето. Недостатокот на комуникација може да се одрази преку одредени знаци кај детето, кои родителите треба навреме да ги препознаат. Најпрво децата не воспоставуваат контакт со очи, не се одзиваат на нивното име, може да се појави агресија. Исто така, имаме намалување на фондот на зборови, односно речникот, неправилно составена реченица, односно детето не знае како правилно да се изрази, не ги кажува правилно, односно граматички точно зборовите во реченицата. Како што кажав, може да се појави агресија, да имаме намалена самодоверба, фрустрација, бидејќи детето веќе е навикнато на тој електронски уред и која ќе се одземе, се ова таа фрустрација, само повредување или повредување на другите. Раното детство е период кога децата најбрзо учат и го развиваат говорот, па вниманието во овие години е особено важно. Детето кое ќе се роди, односно 0 месеци до 3 години, ги имаме тие основи за развој на говор, контакт со очи, вртење на име. Во тој период воопшто не треба да се даваат електронски уреди, таблет, телефон. Треба повеќе со децата да се игра, да се воспоставува интеракција, да се комуницира. Тие електронски уреди воопшто не треба да се користат од 0 до 3 години. Кога станува збор за времето поминато пред екрани, важно е да постои јасна граница. Од 0 до 5 години децата воопшто не треба да користат телефон, таблет. Веќе после 5-та година може да се изложат на екрани минимално околу половина час и тоа да биде исклучиво за некои едукативни цели за во школа. Децата повеќе пак нагласам треба да имаат интеракција, игра, да поминуваат време во природа, време со своите врсници, а да се намали времето поминато пред екрани. Она што родителите можат да го направат е едноставно, но значајно. Повеќе време за заеднички активности и разговор. Моделирање на говор, односно детето да го слуша, да го гледа како родителот се изразува. Многу често децата ќе дојдат со некој шушкав говор. Тоа се е од одраз на родителите, како ако родителот, пример, дома шушка, не се изразува правилно, исто и детето гледа, односно го моделира говорот на родителот. Затоа препорачувам родителите правилно да се изразуваат пред децата, да не го користат оне бебешки говор, како што се ова во прва, втора, трета година, туку правилно да се изразуваат, бидејќи децата од родителите гледаат и тоа го применуваат. Исто така, имаме игра со улоги, каде што, пример, децата си играат со родителите одење на доктор, одење во кафуле, па ајде сега, родителот е гостинот, детето е, да кажам, персоналот, ги имаме тие игри на улоги. Исто така имитации. Децата најмногу учат и говорот се развива преку имитации. Повеќе време во природа, интеракции, повеќе време во градинка, доколку детето оди, ако не оди во градинка, да се носи во природа, да се носи во игротеки, тоа време пред екрани, односно времето поминато дома, да се намали. Балансот помеѓу технологијата и живата комуникација останува клучен за здравиот развој на децата.